Почитувани граѓани, почитувани новинари. Оваа година, ние младите социјалдемократи, 27-миот роденден го одбележуваме со повеќе младински акции за хуманост, солидарност, помош и подршка на нашите сограѓани. Наместо прослави и забави, овој викенд младински хуманитарни акции се спроведува во 27 локални клубови на СДММ во 27 општини широм Македонија. Младите од 27 општини собираа топла облека, обувки, храна, средства за лична хигиена, посетија повеќе семејства и социјално ранливи граѓани на кои им е необходна помош и донираа. Младинските акции на СДММ продолжуваат и следната недела. Следуваат неколку еколошки акции, повеќе хуманитарни настани, спортски турнири и слични активности преку кои нема само да ја одбележиме 27 годишнината на СДММ, туку и ќе придонесеме преку конкретни активности да им помогнеме на социјално ранливите на нашите сограѓани. Социјалдемократската младина ги повикува сите млади луѓе кои што ги делат истите вредности и на кои солидарноста, хуманоста, рамноправноста и помагањето им се во срцето да се приклучат кон овие акции. Ајде заедно да помогнеме, да предизвикаме повеќе насмевки, да дадеме придонес во градењето фер и еднакво општество за сите. Ви благодарам.